Агенцијата за храна и ветеринарство е значи една институција која покрива еден поголем делокруг на активности, значи имаме поголем број на надлежности, се тоа она што се однесува за добра, безбедна храна, се она што се однесува за здравјето на животните, нивната благосостојба, тргувањето со или наоѓањето во промет на производи кои што се од прехранбениот сектор, самото производство, сето тоа увоз, извоз е под контрола на агенцијата, односно сето она што можеме да кажеме дека одбележа годината е она што директно на крајот не засега сите нас граѓаните. Дали се тоа, значи појавата за жал на одредени болести, дали беше појавата на пазарот која што е откриена, значи на небезбедни производи, нивно повлекување. Исто така ова година, како и претходните години, можеме да кажеме дека е обележа и позитивниот извештај за поглавје 12, каде што е носител на ова поглавје Агенцијата за храна и ветеринарство од страна на Европската комисија, така да во тој дел навистина имаме постигнато доста во усогласувањето на регулативите и воспоставување на систем кој што функционира, а кој е соодветен или е близок до системот за овие активности кои што се применува во склоп и на Европската Унија. Исто така во текот на ова година профункционира и иницијативата Отворен Балкан, во која што навистина како институција во делот на земјоделство, храна, значи направивме максимум да се вклучиме во овај процес и денес бенефитот од тие договори кои што се однесува значи во самата иницијатива Отворен Балкан го гледаме сите и нормално производителите, трговците, меѓутоа и нашите граѓани. Исто така како одговорна институција во текот на изминатата година, значи имавме една плодна соработка со сите релевантни европски и светски институции од оваа област, како што се значи Европската агенција за безбедност на храна, ЕФСА, потоа Светската организација за здравствена заштита на животните, Организацијата на Обединетите нации, ФАО и другите меѓународни институции, каде што имаме навистина доста допирни точки или имаме многу заеднички и активности и проекти. Исто ова година по прв пат државата преседаваше со една од сесиите, значи тоа е прв пат во историјата на нашата држава, Агенцијата за храна и ветеринарство Република Северна Македонија да преседава со една од сесиите на Генералното собрание за Европа на Светската организација за здравствена заштита на животните која што се одржа се вава во Катања, тоа е значи едно големо признание за работата, активностите кои што ние како институција ги превземаме и покажуваат дека не респектираат во меѓународни рамки. Исто така во овај период на, или во оваа година која што помина, навистина преку нашите системи, преку нашите програми, доста работевме и на подобрување на идентификацијата, регистрацијата на домашните животни, пописот на домашните животни, обезбедување или примена на законските одредби за благосостојба на животните. Така да во цел период на годината, верувајте како што почна некако турбулентно со појавата на првиот случај на африканска свинска чума во нашата држава, тоа беше значи во почетокот на годината, некако турбулентна година, година со многу активности, година со многу предизвици, меѓутоа и година која ја завршуваме и со многу решенија. Значи во овој момент состојбата е стабилна после појавата на повеќе жаришта во североисточниот, да речам, регион на државата, почнувајќи од првиот случај во Драмче, па до последниве случаеви кои што беа во Кумановско. Најголемиот дел од оние региони кои што беа офатени со ова, за жал, опасна и погубна болест за свињите, веќе голем дел од ними мерките се завршени од страна на агенцијата
и од страна на сточарите, и дел од нејми се веќе како слободни зони. Во еден дел, се уште значи, во Кумановско и во Кочанско, се спроведуваат мерките, додека Виница, Берово, Делчево, Чешиново, Облешево, Карбинци, Штип, веќе мерките се целосно спроведени и се слободни. Во овај момент немаме воопшто, значи, од тој момент кога беа појавени жариштата, немаме тука нови случаеви и нормално тука и во сите региони во државата, значи секаде треба сточарите да внимаваат, бидејќи се работи за една болест која што не познава граници, причинителот е вирус кој е мошне отпорен и во земјата, и во храната, и може да се најде и во замрзнатите производи. Исто така, значи, тука треба посебно внимание да се, и ние тоа е и едукативно, и на терен го спроведуваме, за подигање на биосигурносните мерки на фармите. Колку се повисоки биосигурносните мерки кои што се спроведуваат на фармите, толку опасноста од ширење на заразата се намалува. Меѓутоа, морам да нагласам, значи, уште еднаш, се работи за доста отпорен вирус и, за жал, до почетокот на ова година бевме една од редките европски држави каде што ова болест не беше појавена, бидејќи во изминатите години сведоци сме дека секаде во светот, на сите континенти, се справуваат, односно има случаеви на ова болест, се справуваат и, за жал, и во големите индустријски развиени земји каде што сточарството е на повисоко ниво од кај нас, има и ден денес нови случаеви се појавуваат. Така да африканската свинска чума, она што стално го потенцираме, причинителот на оваа болест не е зоноза, значи не е опасна по здравјето на луѓето. Меѓутоа е фатална по свињарството како стопанска гранка. Во свињарството во нашата држава во изминативе години имаше еден нагорен тренд и државата во овај период беше увозно независна од увоз на свежо свинско месо. И заради тоа и ние како одговорна институција, меѓутоа и сточарите и ветеринарните друштва како носители на јавните овластувања, мораме се да направиме сите мерки кои што се превземаат секаде во светот, мора да се превземаат и кај нас, за да ја заштитиме оваа стопанска гранка. Бидејќи вие да сте увозно независни во овој период на голема економска криза и енергетска во светот, за нашата држава значи многу. Така да се надеваме дека ќе успееме да ја држиме болеста под контрола, да не дојде до нејзино ширење. Тука голема улога имаат и ловџиите, бидејќи резервоарот на оваа болест се дивите свиња, каде што контролата на самата популација е многу потешка, не можете да ја извршите. Тие се животни кои што и доста мигрираат, дали по потрага по храна или пак избегнувајќи одредени други опасности по нивниот живот. Така да и тука и Соловечката федерација, значи Соловечките друштва, доста работиме заедно, координативното тело кое што го формира владата, ги споделува информациите и во секој случај, она што можам да го кажам, ние како институција повеќе предходно приготвени и правилници, нормално законски решенија, акцијски планови, навремено реагиравме во појавата на сите случаеви, односно сите жаришта и ги применивме принципите на борба против ова опасна, заразна болест за свињите, кои што се применуваат секаде во светот. Бидејќи за оваа болест, како што знаеме, не постои ни лек, ни вакцина. Единствен начин на справување и за запирање на ширење на болеста е преку спроведувањето на биосигурносните мерки и преку спроведувањето на депопулација во тие контактни одгледувалишта, значи, кои што се наоѓаат во радиусот од 3 километри, и спроведување на мерките на депопулација исто така кои што се во радиусот од 10 километри од жариштето каде што се појавила болеста.
за дел од животните, значи оние кои што се во најблиските контактни, од зато велим имаме неколку зони од 3 од 10 километри имаме контактна зона каде што се појавило жариштето. Значи оние што се во првата зона, тука животните се уништуваат во оние стопанства или одлудувалишта каде што не се спроведуваат биосигурносните мерки. Таму каде што се, значи тоа се врши на еден хуман начин, нивно усмртување и отстранување. Во оние одлудувалишта каде што имаме мал ризик, односно се спроведуваат високи биосигурносни мерки, таму се животните се носат во кланица по избор на сточарот, со која агенцијата има подпишано веќе договор и која треба да биде во зоната каде што се јавила заразата или најблиску до зоната. Такви имаме неколку во државата, за жал, со кои имаме по нивни избор, таму тие ги предаваат своите животни и покрај договорената кланична цена која што е, државата разликата до економската цена им ја исплаќа. Значи, разликата до економската цена на тие животни кои што одат во кланица се колат и понатаму нивното месо оди на термичка обработка во преработувачките капацитети. На тие каде што се вршеше убивање, уништување на животните, целосно агенцијата, односно државата, врши нивно обештетување. Во секој случај, целта е да се надокнади економската загуба која што се јавува неповина на одледувачите, односно тука единствено се виновни оние одледувачи кои сака да одледуваат свиња, а не спроведуваат биосигурносни мерки. Тука е проблемот и најголемата опасност во овој момент за ширење на болеста се несовесните сточари и оние кои што за жал не ги почитуваат препораките на агенцијата, не ги превземаат мерките од биосигурносен аспект и доколку има, бидејќи првиот случај тоа го покажа, несовесните ловци. Секаде, значи, веќе во сите региони каде што се имаше појавено болеста, секаде имавме контакти со локалното население. Во Кумановско веќе 4-5 состаноци имаме во овој период одржано, објаснето, одиме, значи, по полека со депопулацијата, никој нема да му влези, значи, приватна својина е светиња, никој нема да влези со сила некому да му ја земи свињата од дома, меѓутоа мерките кои што ги предвидува законот мора да се спроведат. И мерките ќе бидат на сила се додека не се заврши се она што треба да се заврши на терен, додека не се заврши депопулацијата, па да ставиме еден крај на овај бран кој велам моментално е стабилна ситуацијата, е под контрола и верувам дека никој од оние кои што одледуваат свиња не сака да ова повторно ескалира. Што се однесува, значи, до безбедноста на храната која што се наоѓа во промет, ние спроведуваме повеќе програми за контрола на овие производи и сите овие програми и кои што се спроведуваат кај нас, меѓутоа и компаниите кои што произведуваат, си имаат свои интерни годишни мониторинг програми, си имаат свој степен на анализа на производите, гарантираат дека се наоѓаат на пазарот безбедни производи. 100% безбеден производ, за жал, не можеме да кажеме, не ние, ни една држава во светот дека има, бидејќи тој може да биде безбедно производен, меѓутоа понатаму при манипулација со тој производ, дали при складирањето, дали при транспортот, дали местото каде што се продава, може да дојде до промена на особините и карактеристиките на тој производ кој што иако како безбеден бил произведен, а на крајот потрошувачот може да го земи да го купи како небезбеден производ. Така да ние се трудиме се она што е произведено во нашата држава да биде контролирано, исто така она што, како што кажавте, имавме случаеви на млеко, на јогурти кои што беа увезени од други држави, при токму ова покажува дека функционира контролниот систем на државата, токму при контрола на тие производи,
најдени се штетните материи, надозволените количини во овие производи, пратките се повлечени и вратени назад од каде што беа испорачени. Така да, во цел овај ланец, значи на контрола, сме вклучени сите. И тоа, почнувајќи од самиот производител, ние како институција и на крајот и потрошувачите, бидејќи и потрошувачите се еден вид на контрола на она што го купуваме. Сигурно нема да купиме некој небезбеден производ или производ за кој што се сомневаме како ќе ќе го погледниме, онака на поглед дека е добар, квалитетен. Исто така треба, јас стално велам да се проверува, значи и рокот на трајање на тој производ, температурата на која се чува, ништо не кошта. Кога ќе влеземе во маркет и купуваме нешто што е тој ладен ланец, да речам, на чување, да погледниме на таму каде што се видливи, а најголемиот дел од тие разладни витрини се видливи дисплеите за температура, да видиме дали таа температура колку ја покажу. Дали е соодветна за чување на тој вид на производ. Така да ние годишно работиме негде околу, што инспекцијските служби наши, се вкупно, работиме негде околу 50.000 на инспекцијски надзори. Било да се тоа редовни, било да се тоа контролни, било да се воредни или да се поодредена преставка која доаѓаат од граѓаните, една бројка од 50.000 инспекцијски контроли, вие тоа е еден голем број. Ние од самиот граничен премин, од она документари чек, односно проверката на документацијата во која што доаѓаат производите и со веќе лабораториски анализи. И Отворен Балкан и нормално се поседуваат и одредени сертификати со кои се гарантира од страна на државата, службата на државата извозник, дека тие ги задоволуваат прописите за безбедна храна. Ама ние, според нашите значи, годишни програми, според мониторинг програмите, и тука, по одреден број на примероци, вршиме контрола. Иако доаѓаат, сепак градиме доверба со сите држави, дали од Европската Унија или надвор од Европскиот континент, ама контролата е неприкосновено право на секоја една држава. Кај нас е усогласени 0,05 милиграми на килограм. Кај ними е 0,25. Меѓутоа, јас не знам, нема да кажам дека некоја држава сама си го труе своето население, ама ние сме една од институциите во Република Северна Македонија која што во најголем дел или најмногу го имаме транспонирано европското законодавство. Така да, врз база на таа европска легислатива, таков производ на нашиот пазар со толкав процент на афлатоксин не може да се прода. А што не значи дека во другите држави, пак ќе кажам, дека тие повисоки вредности се штетни по здравјето на луѓето. Еве, во конкретниот случај, значи, треба да се консумираат големи количини во краток временски период, па да дојде до одредени штетни последици по здравјето на граѓаните или по здравјето на онај кој што го консумирал овај производ во еден подолг временски период, по големи количини. Така да, сепак, она што беше откриено, вратено е назад и од тие производители, наредните 10 пратки кои што се увезуваат во нашата држава, се задолжително под надзор, односно се врши контрола, мострирање и испитување, за да се докажи дека тоа била моментална грешка во процесот на производство и дека понатаму на нашиот пазар си доаѓа производ кој е безбеден според нашите закони. На полето на соработка и со земјоделците, и со операторите, со храна, трговците, ние сакаме таа соработка да ја воспоставиме, да биде од година во година се повисока. Со тоа што се оно што се однесува до едукативен дел, а можеме да го спроведеме, ние се трудиме заедно со другите институции од државата тоа да го направиме.
Сакаме да ги подобриме нашите системи овде кои што ни се информатички во самата агенција, во дел на софтверски и хардверски поддршки кои што ги имаме. Исто се приклучуваме на платформата за интероперабилност која што е на ниво на владата и нормално веќе сме во фаза и вклучени сме во профункционирањето на Е-инспектор системот, значи кој што ќе дава брза услуга за на сите инспекцијски служби преку инспекцијскиот совет. Тоа е една од активностите кои не чекат. Не чекат до екипирање, бидејќи секогаш имаме недостаток, тоа морам да го кажам, иако во голем дел, викат во јавната администрација има вишок, ја слободно кажувам дека имаме недостаток на луѓе во било кој сегмент на работењето на агенцијата, се справуваме со она што го имаме во овој момент како човечки потенцијал и морам да кажам дека сум благодарен на сите вработени во агенцијата за нивната професионалност во изминатиот период. Исто така во периодот кој што следи имаме одредени активности кои што се поврзани со меѓународните институции, пред се со Светската здравствена организација за здравје на животните, каде што се грижим и за здравје, здравствената состојба и ослободување, значи на болеста, на државата, пардон, од одредени болести и добивање на статус на слободна држава. Пред се, значи тука, пошто зборувавме веќе и за свињарството, сакаме да добиеме статус на држава во наредниот период која е слободна од класичната чума кај свињите за разлика од африканскава и со тоа да можеме да извезуваме и свежо свинско месо, бидејќи како што кажав, потребите на домашниот пазар се задоволуваат од свежо месо од наше домашно производство кое е најефтино секогаш, ама има и одреден пазарен вишок кој па оди во преработувачката индустрија. Зошто оди во преработувачката индустрија ако може да се извези како свеж производ? Исто така сакаме значи да видиме во наредниот период работиме и тоа се одредени процеси кои што треба да се задоволат за добивање на статус на земја слободна од болеста јазлеста кожа. И нормално во овој период со средствата на ИПА фондовите спроведуваме редовна пролетна и есенска вакцинација против беснило и среќа го долг временски период кај нас години и години не се има појавено случај на беснило. Таа активност ја спроведуваме и ќе ја спроведуваме и во наредната година, така да тоа се активностите кои што во наредниот период ни се приоритет и секако преговорачкиот процес, скрининг процесот.